Јас верувам дека на вистина сме на самиот крај и ќе останам внимателен за да крајот биде успешен, среќен крај. Не би коментирал детали од проста причина што се уште се создаваат околностите да се случи телефонскиот разговор. Јас верувам дека денови се во прашање се случи телефонскиот разговор и веднаш што тоа се случи, како и за неговата содржина, ќе ги информирам граѓаните на нашата земја.